Интензивирање на контактите и решавање на несогласувањата со диалог, а различните позиции за одредени прашања нема да влијат за унапредувањето на односите меѓу Белград и Скопје. Ова е заклучокот кој произлезе од телефонскиот разговор меѓу премиерот на Република Македонија Зоран Заев и српскиот претседател Александар Вучич. Во заедничкиот допис до јавноста се наведуваат пет точки кон кои би требало да се придржуваат двете страни по новонастанатата ситуација помеѓу Скопје и Белград. Освен економската соработка и заштитата на правата на дипломатиите, Заев и Вучич се обрзале за меѓусебна поддршка за ЕУ интеграциите. Различните позиции за одредени прашања според соопштението нема да бидат пречка за тоа. Република Македонија и Република Србија сите евентуални недоразбирања во меѓусебните односи ќе ги решаваат исклучиво по пат на диалог, без разлика на различните политички ставови во однос на одредени важни политички и регионални прашања. Македонија и Србија заедно ќе се борат за сочувување, но и за унапредување на пријателските релации. Високи владени извори за телевизија 24 пак информираат дека српската амбасадорка Душанка Дивјак Томич во петок ќе се враќа во Македонија и ќе треба да се сретне со премиерот Зоран Заев, а македонската амбасадорка во Србија Вера Јовановска најверојатно утре ќе се сретне со српскиот претседател Вучич. Исто така на состанокот на шефови на влади на земите од Западен Балкан кој треба да се одржи во Драч, предвидено е за новонастанатата ситуација меѓу Македонија и Србија да разговараат и Заев и Брнабич. Брнабич пак и денеска за српските медиуми изјави дека премиерот Заев и ветил дека Македонија ќе остане воздржана по однос на гласањето за влез на Косово во УНЕСКО. Пред разговорот со српскиот претседател, премиерот Заев пак за српски Блиц порача дека Македонија во ниеден случај не работела против интересите на Србија. Владата во Скопје никогаш ниту имала намера ниту дала упатства за вршење какве било разузнавачки активности против која било соседна земја, вклучувајќи ја и Србија. Без никакви неинформирани или прерани заклучоци, го почитуваме и поддржуваме повикот на официјален Белград да ги заштитиме билатералните односи на Србија и Македонија и да воспоставиме стандарден кодекс на однесување. Отворените прашања меѓу двете земји се позициите околу приемот на Косово во УНЕСКО, како и спорот меѓу СПЦ и МПЦ. Во однос на гласањето за УНЕСКО, премиерот вели дека Македонија ќе се води по собствените интереси, за разлика од вчерашните медиумски написи во Србија, во кои се обвинуваше Македонија за напад и отворена војна, во Белград денеска смирена реторика. Во неделата вечерта Српското МНР преку ноќ го повлече целиот персонал од амбасадата во Скопје и ја обвини Македонија за разузнавачки активности, нешто што од македонската влада целосно го демантираа.